Апелирам до пациентите кои доаѓаат од критичните места точно да одговорат на прашањата на граничните полицајци и на вработените во Царина, да не кријат информации, да се придржуваат до упатствата кои ги добиваат во информативните материјали на аеродромите и на граничните премени, и доколку се сомневаат на симптоми, да не одат по клиниките, туку да се јават на еден од десетина телефони во Институтот за јавно здравје. Дециден е денеска министерот за здравство Филипче. Министерот повторно апелираше до граѓаните да ги одложуваат ако не се потребни патувањата во Северна Италија и да не наседнуваат на лажни вести со цел да не се дига паника. Според него, здравствените институции имаат двојно материјали. Околу 10.000 маски, мантели како и скафандери и доколку има потреба, ќе бидат набавени и дополнителни. Инфективното оделение ќе биде по потреба простор за изолација, не за карантинско на лекување, тоа го сретнав во како информација во медиумите, иако тројцата директори во текот на вчерашниот ден, тука мислам на директорите на болницата во Штип, во Велес и во Гостер, беа информирани што е идејата, тие веќе презема соодветни чекори да се спремат оделенијата во таа насока. Сакам да кажам и да потенцирам дека имаме добра координација, дека во таа координација и дека за таа координација стоат добро испланирани однапред чекори по препорака во текот на вчерашниот ден на Комисијата за заразни болести. Од вчера се скинираат сите патници на аеродромите во Охрид и Скопје, а патниците кои во државава ќе доаѓаат од критичните предели на Северна Италија ќе се пропуштаат само на неколку гранични премини – Богородица, Блац, Девебаер, Кјафосан и Табановце, со цел да биде поконцентрирана контролата и да има време да се организираат здравствените работници. Патникот, кој бил 6 дена во Дубај и дошол во Скопје, утринава со симптоми на грип, се јавил во инфективната клиника. Тестирањата покажаа дека резултатите се негативни и за овој пациент на коронавирус. Вчера имаше и лице од Италија кое дошло во Скопје и кое беше тестирано од коронавирусот. И неговите резултати се негативни. На денешната седница владата ќе разговара за откажувањето на сите планирани патувања во Европа. Во врска со тоа, дали има доволно маски во аптеките, од министерството велат дека контактирале со неколку добавувачи и тие им кажале дека има доволна количина. Истовремено, нагласуваат дека денеска очекуваат да се надополни оваа сега резерва што ја имаат во одредени количини и од Црвениот крст, така што во овој момент немаат информација дека нема доволно материјал.